Денеска повторно е свикан општинскиот штаб за заштита и спасување на предлог на Центарот за управување со кризи, поради состојбата која беше на терен и се уште на делови од општина Куманово има состојби кои што се одвиваат на терен, односно големи пријави на паднати дрва и нерасчистен терен, поготово во селските средини. Беа донесени кратки заклучоци, меѓутоа и избрифирани од страна на сите присутни денеска на овој состанок за состојбата од самиот терен, така да од Евана, кој што има најголема претрпена штета покрај граѓаните, ни брифираат дека имале над 100 паднати столбови за пренос на електрична енергија. Дел се од ниво селските средини, дел во реонот надвор од град Куманово, меѓутоа и на територијата на општина Старо Нагоричане. Состојбите се санираат и над 400 пријави за дефект на нивната електрична мрежа, огромни материјални штети и загуби. Од нив 342 пријави се решени, значи е воспоставена доторна електрична енергија, стабилизирано е снабдувањето во градот и се оди полека на расчистување и стабилизација со снабдување со електрична енергија во приградските и селските средини. Најкритично е во деловите на селата Клечовце, каде што има оштетување на мрежата од страна на паднати тополи. Екипите заедно на Македонски шуми, голема благодарност до нив, сите изразија и еве ние како општина изразуваме голема благодарност до Македонски шуми, работат на расчистување заедно со нашето јавно предпријатие кое што пак ги расчистува состојбите во градот и приградските населби, онаму каде што има надлежност за свое постапување, а пружа помош секаде каде што ќе биде повикано. Донесени се заклучоци да самите граѓани се вклучат, односно бидат се пробуди совеста и солидарноста кај истите да помогнат, така да општина Куманово ќе упати апел преку своите служби до местните заедници, бидејќи во селските средини јавното предпријатие Чистота не може да постапува на отстранување на тополи, бидејќи истите се големи и се во надлежност на самото местно население а може да помогне Македонски шуми, така да ќе упатиме апел до местните заедници да се вклучат активно со своја помош, со механизација и да помогнат сите заедно за санирање на овие штети што се настанати од невремето кое што беше со размери на ураган. Значи 134 км на час беше погодено Куманово и околните села од невремето, од брзина на ветерот. Така да, друг заклучок кој што е донесен, да граѓаните кои што имаат дрва кои што е склони на паѓање во сопствените дворови да пријават до општина Куманово. Општина Куманово има комисија која што постапува по истите пријави, излегува на терен, констатира состојба дали дрвото е склоно на паѓање, дали може да предизвика понатамошна штета при ветер или слични појави од невреме и соодветно постапува. Додека пак исто така е донесен заклучок да самата комисија излезе на терен на сите јавно прометни површини и во јавните установи да ја констатира состојбата со дрвата, дали има дрва кои што се склони на паѓање и према тоа соодветно да постапи и да го задолжи нашето јавно предпријатие, бидејќи јавното предпријатие има надлежност за постапување во делот на јавно-прометните површини и во делот на јавните установи. Каква е состојбата на лице место може да ни кажат и директорот на јавното предпријатие за состојбата во градот и директорката на Македонски шуми, онаму каде што работи највеќе, а тоа е во селските средини, а тука е и командирот на територијална противпожарната бригада. Сакам да кажам дека телефоните на општина Куманово се отворени за пријавување на било која состојба од терен, така да писмени пријави за надоместок на штета имаме во архивата до денеска 9,
телефонски имаме уште 10, меѓутоа и тие на телефон ќе се упатат писмено, бидејќи така е протоколот, да се обратат до архивата и написмено да ја пријават својата штета. Значи, екипи на јавно предпријатие во континуитет работат секојдневно. Сакам да ја информирам јавноста дека се уште имаме паднати легнати дрвја кои не представуваат опасност за граѓаните. Ние работиме, покушаваме дел по дел, реон по реон, најфреквентни овие места што ни се да ги средиме. Се уште имаме легнати доста дрвја во наши јавни површини, паркови, урбани простори, мислам, работиме интензивно, ресурсите се тие какви што се. Сигурно ќе ни треба за нормално, мислам, за да завршиме со ова сите дрва што ни се паднати 1/10 дена од сега натаму. Меѓутоа нема опасност, како што реков, секретарот убаво објасни, убаво кажа дека има општинска комисија која ќе излезе на терен, сите оние евентуално склоно дрвја склони за паѓање ќе направи проценка, ќе направи анализа, ние ќе добиеме налог од општината, ќе постапиме по нив, сите што представуваат евентуално опасност за граѓаните ќе ги отклониме, ќе ги сечеме. Значи нема простор за паника, за состојбата е под контрола, се работиме, службите функционираат, работат, сите оние дрва што се легнати во парковите градски од КЕИ и така натаму јавно прометни површини, ние ќе ги отклониме. Селски средини немаме простор, немаме услови за работа, значи дрвата претежно се паднати на патишта во овие селски тополи. Ние опрема и ресурси за такво нешто да постапиме немаме. Тука евентуално може да помогне како самите луѓе што живеат таму во тие села, така и македонски шуми. До нас стигна голем број пријави за паднати тополи, значи во руралните средини, и тоа значи села од општина Куманово, меѓутоа и села од општина Старо Нагоричане. Наши екипи се излезени на терен, меѓутоа ситуацијава е доста алармантна, така да првично настапуваме со отклонување на тополи кои што се паднати на патишта, за да ги рачистиме патиштата, а после тоа ќе пристапиме кон отклонување на паднати дрвја, нели, во ниви, и значи се што е настанато штета после тоа. За жал и ние не располагаме со доволно ресурси за да се справиме што побрзо со оваа ситуација, меѓутоа голема благодарност до наши кооперанти, значи соработници кои работат со македонски шуми, кои што се доста стручни и оспособени за вакви сечи специфични на големи дрвја, така да тие ни излегоа во пресред и значи континуирано се работи. Апелирам до граѓаните, значи во руралните средини, сите што имаат паднати стебла, било што, да се јават во македонски шуми, подружница Куманово, и ќе видиме значи што побрзо да можеме да ги санираме последиците од оваа невреме. Документација соодветна ќе треба, меѓутоа со нив ќе гледаме значи што побрзо да прво постапиме, па после тоа да ги средиме работиве, како што значи од технички аспект да кажам ова. Што побрзо луѓе да влезат во своите домови, имаме викендици разрушени, куќи, тука мораме значи да чекаме соработка од ЕВН, затоа што и нивните столбови од нашиве дрвја се доста паднати. Така да со координација со ЕВН работиме и во најбрз рок ќе биде санирано што може да биде санирано. Значи, не прешуваат за штети, ги упатуваме еве во општина Куманово, пошто луѓето имаат претрпено доста материјална штета и по имот, не само по ниви.